Панче излага на пресконференција и вика: "Каде и да копнеш во државата е труло. Се срамам што во последниве 35 години имало неспособни кадри кои што краделе и ништо не правеле, посебно во претходната влада која што го уништила ова." До него седи човек кој што претходната влада беше одговорен за сето. Стојанче Ангелов. И му е коалиционен партнер. Стојанче Ангелов 7 години е на таа функција. Тоа се два мандати на таа функција. Што направил? Што направи? Што направи он со системот? Што направи он со ДЗС? Што направи он со ЦУК? Демек беше на терен, добро, браво. И ти си на терен еден човек, толку. На терен има, треба да има 2000 луѓе, на пример. Ти си еден од тие 2000. И шо ако си на терен? Мислам, окей, други не ни идат на терен, ти барем идеш на терен. Ама добро, и шо тоа? Браво, на терен бил директор, тоа му е работа. Ако бил он реално професионалец на таа функција, он ќе излезе, ќе рече: "Видете, за оваа година ние имаме предвидување дека ќе има такви и такви пожари, времето е такво, метеоролошките табели се такви, нас ќе ни треба толку, ние бараме од владата, владата не ни дава буџет. Бараме 3% од буџетот да се одвои за да се купи опрема." Така е. Ама тоа у декември се кажува. Така е. И ќе изврши и јавен притисок. Така е. Вака сите ќутат, за платиче, за функцииче, да не ги смена случајно. И шта, ама бра, и ќе изгори, и после ќе се правдаме, ќе идеме по пресоја, ама не бевме ние, знаете, ова хибриден напад е, ама тие кабли шо палат, ама не знам, паднало о лисицата, претрчала. И само ќе се правдаме ние, сега ќе се случи хаварија и ние ќе се правдаме на пресови. Сега ќе видите, ова што се случи одма сега, кривично ќе одговараат сите, брм, брм, брм. Џабе. Тоа. Каде е кривичната одговорност за одговорите у Кочани? Каде е? Почна судскиот процес? Па има оценка на обвинение? Дали нешто од тоа почна да се прави? Ти мислиш дека за ова ќе има некаков судски процес? Не. Ништо нема да има. Кој ќе Три треба лица се повикани на разговор во полициска станица. И шо ако биле повикани? Како? Знаеш ли што значи повикување на разговор во полиција? Те викаат на информативен разговор. Здраво, ти беше таму? Не. Еј, не, како бе не те виделе? Ја не бев таму, у другото бев. И така, тоа е бил повикан на разговор. Не фативме лица за кои што може да бидат осомничени за пожарот. Што не смеат тоа да го кажат. Немаат цврст доказ дека тој пожар е навистина подметнат. Абе, они одма отидоа Само удараат ко Максим по дивизија со глупости.